Драги колеги, добар ден и добре дојдовте на предавањето посветено на книжевно-критичката дејност на Конески, односно на еден аспект од таа дејност, истражувањето на македонскиот 19 век. Јас се викам Искра Тасевска Феџибошкова и работам како вонреден професор на катедрата за македонска книжевност и јужнословенски книжевности при Филолошкиот факултет Блажа Конески во Скопје. Ми представува особена чест и задоволство во годината кога го славиме јубилејот 100 години од раѓањето на Конески, да се осврнам со едно предавање кон неговата дејност. Сега ќе го споделам екранот со вас и ќе погледнете презентацијата. Значи, насловот на мојата предавање денешно е Блажа Конески за македонската литература од 19 век. Почнувам со оној аспект на книжевно-критичкиот пристап на Конески и одредени општи својства во однос на тој книжевно-критички аспект. Како што забележувате, сметам дека тој се карактеризира со анализирање на документот, односно аргументот, истражување на културно-историскиот контекст, систематично разгледување на сродните појави и процеси, особено во македонскиот културен регион, но и пошироко, анализа на јазичните и стилските особености на авторите и текстовите, како и диахрониско и синхрониско следење на отделните културни појави. Тоа би значило дека тие се ставени во контекст на историското истражување, но и пошироко. За тие согледување на Конески за македонската 19 вековна култура зборува особено Науме Радичевски во неговиот текст посветен на дејноста на Конески за македонскиот 19 век и тука го истакнува особено овој факт дека свесноста на Конески за важноста од истражувањето на 19 век во суштина зборува и за она истакнување на специфичниот македонски национално-културен развој, како во тој период, така и подоцна. Насоченоста кон аргументот, односно мотивираноста да се истражува сопствената културна традиција, Конески ја истакнува, односно ги истакнува тие елементи во повеќе своји записи и истражувања, но особено сметам дека е важен овој негов последен прозен запис, Една ситуација и едно лично становиште, каде се осврнува на оние предизвици поставени пред истражувачите или припадниците на една литература, како што вели тој, на условно мал јазик среде доминантните јужнословенски текови. И како што забележувате од цитатот кој е посочен овде, во суштина се работи за една морална етичка приврзаност кон значењето на македонската национална идеја, односно кон таа генерација, односно врсниците, кои во тоа време особено биле понесени од македонската национална идеја. За истражувањата на Блажа Конески за македонската култура во 19 век, несомнено е корисно да се согледаат тие истражувања во еден контекст, па поради тоа секако го земам предвид временскиот фактор. Неговите истражувања се загатнати во таа статија од 1945 година, значи на отприлика почетокот на неговата дејност, македонската литература и македонскиот литературен јазик. Подоцна таа е дополнета, секако таа визија, која е начелна, една аналитичка визија, дополнета со студијата кон македонската природба, македонските учебници во 19 век од 1949 година и тука навистина Конески подетално се занимава со прашањето за значењето на овој период за македонскиот национален и културен развој. Овој труд од 1950 година под наслов Македонската литература во 19 век, кој ние одделно го истражуваме, сметам дека представува навистина исцрпно сведоштво за неговите научни стремежи и воопшто специфичностите на македонскиот 19 век. Тој труд во суштина зборува за првенствено скромниот обем на македонската литература од 19 век,
но и условите во кои таа се развива. Особено е важно ова прашање за условите во кои тогаш живее македонскиот народ. Истакнати се османлиската управа, црковната юрисдикција на Цариградската патриаршија, односно ограничената употреба на народниот јазик, услови кои несомнено влијаат и на начинот како таа литература се развива. При тоа Куневски не заборава да го истакне овој факт дека првата половина на 19. век е особено обележана со специфичното израснување на македонското граѓанство среде чаршијата и нивната желба да се вклучат поинтензивно во општествените процеси и о кој особено се истакнува овој факт за создавањето на црковно-училишните општини. Куневски, еве во овој цитат кој го наведувам, од тој труд, меѓу другото, го потенцира овој момент дека стремежот на македонската граѓанска средина се однесува на обновувањето и градењето на манастири и цркви и особено на литературата, создавањето на литературата на народен јазик, во врска со што се доведува секако и дејноста на Јоаким Крчовски, Кирил Печиновик и Теодосија Синаицки. Петата и шестата деценија, како една втора фаза од развојот на македонската литература во 19. век, според Куневски се карактеризираат со зголемен број граѓански училишта, школување на македонските дејци во странските центри, борба против влијанието на Цариградската патриаршија, ширење на оние туги културни влијанија, како и дејноста на Константин Миладинов, Рајко Жензефов и Григор Прличев, тројцата деци кои посебно ги истакнува Куневски во својот труд. Се осврнува и на ова прашање за таа заедничка борба на македонската и бугарската интелигенција против стратегиите и доминацијата на Цариградската патриаршија, истакнувајќи го фактот дека македонската интелигенција е собрана околу западно-македонските со потекло од западно-македонските градови, со тоа што во овој контекст Куневски се обидува да ја аргументира, да ја објасни и таа пробугарска ориентација кај дел од македонските дејци во ова време, со таа можност тие да ја зацврстат својата позиција во борбата против доминацијата на Цариградската патриаршија. Меѓутоа, не заборава секако и да го истакне тој факт од со создавањето на екзархијата во 871 година, на одреден начин нивните стремежи ќе бидат изневерени. Седмата деценија е обележана како трета фаза, според Куневски, обележана со појавата на литература од светски карактер и како што вели тој, тоа се во суштина стремежи кои сега добиваат еден карактер на револуционерна дејност, подготовка за таа револуционерна дејност, но и една кулминација. Во таа смисла, како кулминација го согледува делото на Крсе Петков Мисирков за македонските работи. Во статијата од 1980 година, македонскиот писмен јазик во 19. век, Куневски ја истакнува го истакнува тој развој на македонскиот јазик и особено фактот дека корените секако се наоѓаат во средниот век, полемизира на еден експлицитен начин со ставовите на Мисирков, кој творењето во 19. век го согледува творењето на македонски јазик, го согледува како нешто кое немало конкретна стратегија, односно било условно на некој начин за забава, а Куневски тоа го објаснува со фактот дека очигледно Мисирков, кога ја пишувал таа своја теза, не го зел предвид по широкиот културно-историски развој, па поради тоа се фокусирал секако само на националната македонска програма. Во овој контекст Куневски не заборава да напомене и околу границите, односно тоа хронолошко одредување на македонскиот 19 век, па да го помести крајот на тој македонски културен 19 век во контекстот на Балканските војни. Статусот на македонскиот јазик во ова време, во 19. век, според Куневски е одреден секако од фактот дека во Османлиската империја не постоел доминантен јазик, а сепак во врска со таа модернизација која што се случува во тоа време, Куневски издвојува неколку елементи.
Прво, премина од употребата на црковно-словенскиот јазик кон поинтензивното користење на народниот, понатаму поедноставување на збуката и правописот, особено изфрлањето на носовките и еровите, збогатување на лексиката со зборови од другите јазици, како и поставување на прашањето за тој единствен облик на писмениот јазик. Тука мисли на она дека одредени дејци се издвојувале со своите размислувања за македонскиот јазик на различен начин, но постоела и една македонска линија, како што вели Конески, на дејци кои го согледувале автентично и соодветно развојот на македонскиот писмен јазик во рамките на она што е негово дијалектно богатство. Сега се осврнувам на два труда, поконкретно, би рекла подобро речено на трудови околу двајца дејци од ова време, Кирил Печиновик и Марко Цепенков. Зашто сметам дека тие го одредуваат на некој начин, односно го формулираат индиректно тој развој во македонскиот 19 век, и причината за тоа зашто се тие на еден дискретен начин поврзани ја дава имено и Блаже Кунески, и тоа е исто така нешто кое што го истакнувам натаму во презентацијата. Значи, она значење на Кирил Печиновик како деец од првата половина на 19 век, вистина може да се согледа низ повеќе трудови на Конески. Прво се осврнувам кон овој труд од 1956 година, Кирил Печиновик, како најран текст посветен на овој автор, во кој тој ги доведува во врска македонскиот и светскиот културен тек или културен контекст, со тоа што зборува за посетата на ботаничарот, германскиот ботаничар А. Гризебах, во манастирот Свети Атанас во Лешок, каде престојува, односно каде е во тоа време и игуменот Кирил Тетоец Печиновик. Конески посебно го истакнува ова бележење на името на Кирил Печиновик во текстовите од неговите дела, значи тие автографи кои што покажуваат изненадно предавање на каприцот, вели Конески, односно тоа украсување на текстот со собствената индивидуалност. При тоа се осврнува и кон дејноста на Печиновик во обновувањето на манастирот во Лешок, чисто за да го аргументира овој факт дека се работи тука за едно дискретно прикажување на конфликтот меѓу надарената личност и заостанатата средина. Оти јасно е дека обновувањето на таквите објекти најчесто се доведувало во врска со други дејци, а не еден човек од редот на Печиновик. Печатењето на книгата Утешение грешни, Конески го доведува во врска со таа релација на Печиновик со српскиот кнез Милош и особено фактот дека таа нема да биде печатена во Крагуевачката печатница. Но овде е интересен фактот кој го истакнува околу реакцијата на духовната цензура на Белградската митрополија, која сведочи за тоа зашто оваа книга суштина не била прифатлива за печатење, и тие се осврнуваат кон предметот, јазикот и стилот. И токму ова прашање на стилот од делата на Печиновик ќе биде нешто што е од суштествена важност. Во тие упатувања на различните епитети кои Печиновик ги дава за кнезот Милош, како српска, болгарска похвала или нарекувањето на јазикот на своите книги болгарски, тој аспект, како и она што се засведочува во предговорот на Теодосија Синаецки, покажува дека се работи за практика, која што очигледно била вообичаена во тоа време, но објаснувањето на таа практика ја дава секако Конески, и тоа првенствено како едно непостоење, така го аргументира тоа, како непостоење на едно изградено национално чувство, и покрај тоа што веќе се создаваат тие разлики меѓу јужнословенските етнички групи, односно првенствено се чувствуваат и други разлики покрај говорните меѓу јужнословенските етнички групи. Конески не доближува личноста на авторот, значи на Конески, на Печиновик, се извинувам, и тоа преку неговите ученици Арсенија и Аризан, како што забележувате во цитатот. Арсенија, кој што го има дадено неговиот лик, односно цртежот
во кој ни е представен ликот на Печиновиќ, како и Аризан, кој бил еден од немногу посветените ученици, меѓутоа пример исто така за дејноста на Печиновиќ. Стилот на Печиновиќ секако е нешто што го импресионира и Конески, и тој се задржува на тоа подетално. Тука некаде ја концепира и таа релација меѓу Печиновиќ и Цепенков со аргументот дека тие се поврзани преку душата на простонародната реч, како што вели Конески, односно со тајните и изненадите на незината ритмика и сликовитост. Значи, специфичниот израз, несомнено, на едно суштинско ниво ги поврзува Печиновиќ и Цепенков. Таа определба на Печиновиќ како автор на оригинални текстови на народен јазик, меѓу другото е и аргументот зошто Конески зборува одделно за стилот на творбите на Печиновиќ. И овде се обидувам да направам една систематизација на согледувањата на Конески за стилот на Печиновиќ, од кој мислам дека може да се извојат следните компоненти кои се вака најинтересни. Прво, природата на тоа екскламативно обраќање како знак за блискоста на говорникот и слушателите, но истовремено и тоа преплетување на црковнословенската лексика и народниот стил. Зошто сметаме дека тоа е важно, бидејќи се надоврзува на еден директен начин на средновековната писмена традиција, но од друга страна зборува и за тој специфичен стил на Печиновиќ и изразувањето на неговата субјективност. Па самото преплетување на црковнословенската лексика и народниот стил веќе зборува за тоа дека во овој период се во едно специфично сожителство црковнословенската лексика, да, и народниот јазик. Понатаму употребата на црковнословенизмите, но како што вели Конески, во врска со тоа поспокојно и поразложно кажување, значи во функција и на ритамот на искажувањето. Понатаму подсилувањето на тоа раскажување со тој личен стил. Тука Конески првенствено мисли на преобразбата, како што вели на преземените приказнични структури, а тука се мисли на она што Печиновиќ го користи во своите беседи, како специфичен стил на приспособување на структурата, значи преземање и приспособување кон структурата на словото, односно беседата. Понатаму, ова говорничко темпо кое се прилагодува кон народното кажување, како што вели Конески, да се знае каде да се подзапре, како да се поврзе, да се остави малку време за здив и така натаму. Но истовремено мора да се земе предвид дека колку што постојат забавувања во таа смисла на темпото, толку има и забрзувања, па од тука тој вели дека се истакнува и таа потреба да се забрза говорот со различни лексеми, а тоа несомнено го доведуваме во врска со таа надпреварувачка природа на зборот и обликувањето на реченицата. Секако е важно да се истакне овој факт дека Печиновиќ внесува описи на случаи, диалози од секојдневниот живот, со што се дава изворна слика за состојбите, но и се доближуваат ликовите, односно личностите од религиозната сфера со оние од световниот живот. Ова преплетување на црковното чувствување на светот со простонародното и секојдневното, како следна карактеристика која е истакната овде, меѓу другото Конески ја доведува во врска и со други нешта од културата, како што се приказите на фреските во црквите, каде се оживотворуваат тие религиозни представи со редица елементи од секојдневниот живот. Истакнува неколку такви фреско живописи во случајов низ црквите во Македонија, сакајќи со тоа да покаже дека во овој период несомнено во едно единство живеат религиозното и народното чувствување на светот. Поставувањето на личноста на авторот среде диалогот на различни гласови, тоа е таа индивидуализација, односно индивидуалност која е истакна и предходно, при тоа со упатување на овој факт дека Печиновиќ знае да постави одредена дистанца со цел она што се кажува да биде убедливо за народот.
Представата на Бога, да, е едно нешто на кое се задржува Кунески, исто така интересно, бидејќи вели Печиновик тоа го представува во функција на селанецот кој што го доживува Бога како некој кој со кого може да се спогодува, да се надпреварува, но не нарушувајќи одредени правила, па токму поради тоа, поради сите овие елементи истакнати претходно, Кунески на крајот на некаков начин заклучува дека во суштина не можат да се бараат во делото на Печиновик навеви од европскиот рационализам, односно се работи во суштина за нешто кое што не може да се објасни едноставно со таа релација меѓу Печиновик и дамаскинарската традиција. Тоа би значило дека деноста на Печиновик и стилот на Печиновик навистина мора да се истражува соодветно на неговите текстови и во врска со неговата дејност и не може да се доведе во директна релација со никаков навев од другите периоди, но и од другите литератури, односно култури. Така што Печиновик е одреден како стилист, кој што креативно го преработува контактот со другојазичната материја, односно ова се поврзува со она што Кунески го кажува во едно свое дело, односно есеј под наслов Стилски синтези, каде што исто така се истакнува Печиновик како извореден стилист. Во оваа статија посветена на епитафот на Печиновик, објавена така во 1970 година, под наслов Стихови на глас трпезечки, се осврнува кон овој поетски обид, но овде ова го спомнувам чисто за да го земеме предвид фактот дека таа е истакната како една исклучителна поетска творба, односно прв поетски обид и специфична е по десеттерецот како структура која што е карактеристична за македонската народна поезија и во тој поглед е необична римата која што ја употребува Печиновик. Околу дејноста на Марко Цепенков и она што е карактеристично за Цепенков како личност, тоа се засведочува најизворно во предговорот на Кунески кон изборот од творештвото на Цепенков под наслов Сказни исторенија од 1954 година. Тој прилог, како што забележуваме, почнува со искажувањето, едно упатување кон искажувањето на Ени Черев, бугарскиот деец и учител во Прилеп во тоа време, во втората половина на 19 век, која истакнува таа важност на Цепенков за развојот на прилепската културна средина и при тоа тоа е на некој начин употребено за да се спроведе некаков диалог, односно некакво укажување и кон современиците кои според Кунески не ја припознаваат доволно вредноста и важноста на делото на Цепенков. Во формат на една развиена полемика, тој го истакнува фактот дека Цепенков не е обичен регистратор на фолклористичкиот материјал, тоа е особено важно за фолклористиката и за фактот дека навистина не пристапува на едноставен начин кон материјалот кој што го собира. При тоа секако го доведува во врска со други феномени кои се важни за македонската литература, особено овој факт дека во македонската литература немаме еден период во кој претходи развојот на уметничката литература за отпосле да се создаде тој однос кон фолклорот, туку напротив, на некој начин тој развој е поместен во функција на ова специфично собирање на народното творештво. Не располагајќи со тој автобиографски запис на Цепенков, Кунески се осврнува кон некрологот од Стоилов, објавен од Стоилов, како и кон упатувањата, односно согледувањата на Ени Черев. Тука секако ги доведува во врска личноста на Марко Цепенков со неговиот татко и обичаите, особено од тоа време, а околу останатите личности важни за дејноста на Цепенков ги истакнува Димитар Миладинов и особено дејствувањето на читалиштето Надежда, основано во 1867 година.
Еснавската средина и неговиот цепенковиот однос кон таа средина, всушност Конески го илустрира со таа компарација како што пита питачот од куќа в куќа. Истовремено тој специфичен однос го води кон таа ингениозна, сметаме, определба на Ципенков како раскажувач под душа, чија моќ да ја преобразува природата, композицијата на приказната е втемелена во таа негова потреба да се живува преку зборот. Од тука одат и оние констатации околу жаровските ограничувања кои ги поставува песната, па и причината зашто Ципенков не се фокусирал толку на собирање на поезија, а многу повеќе на прозен материјал. Стилот на Ципенков, секако се осврнува и кон тоа, како што вели Конески, е обележан со една специфична мерка на кажувањето, а таа мерка ја наоѓа во тој специфичен однос кој функционирал во неговата личност, како однос меѓу чаршијата и селската средина, и тука го наоѓа и тоа интимно единство, односно двојство, па при тоа и основното обележје на неговите творби го наоѓа во она изневерување на изворниот стил. Околу јазикот на Ципенков има неколку укажувања подоцнешни кои се однесуваат на редовното удвојување на индиректниот објект и тој представен со долгите форми од личните заменки, наспроти честото неудвојување на директниот објект како една отстапка која е во врска со стилот на Ципенков. Конески, кога се осврнува кон стилот на Ципенков, особено во однос на приказите, го истакнува оној факт дека тој се вживува, како што вели, во ликот, она созерцание за кое често зборува Конески, и на одреден начин со тоа созерцание, фактички доминантниот мотив на приказната добива второстепено значење, и токму затоа во цитатот забележувате дека истакнат оној факт, тој ужива да го создава, значи Ципенков ужива да го создава ликот и да го погаѓа начинот на зборување што му одговара. Ова чувство за нијансирање на стилот исто така е нешто кое го истакнува во однос на творештвото на Ципенков. Прашањето за генезата на народната приказна исто така едно прашање кое се поставува во овој труд посветен на дејноста и творештвото на Марко Ципенков, но Конески го остава тоа прашање отворено. Сепак, неговата теза е дека Ципенков несомнено преработувал, па на таков начин го врамил секојдневното во ткивото на приказната за Силјан Штркот. Секојдневното е нешто кое што е мощно важно и го истакнува секако Конески во однос на стилот и творечкиот потфат на Ципенков, а како што забележувате, оно прашање што е постаро, а што поново во ткивото на приказната, начинот како таа се развива, тоа е едно прашање кое Конески го остава отворено. И во заклучокот го истакнуваме фактот дека истражувањата на Конески за македонскиот 19 век се едни од втемелувачките анализи на овој период. Истовремено тој систематски, детално го следи и ги опишува специфичностите на отделните автори, појави и процеси, а она што ги поврзува Печиновиќ и Ципенков, односно почетокот и крајот на македонскиот 19 век, се однесува на изневерувањето на тие наследени образци во форма на надрастување, како што вели Конески, на народниот стил, како творечка иновација која сведочи за развојот на литературниот систем во тој период. Од библиографијата ќе забележите дека особено се истакнати овие статии на кои јас веќе упатив, како и две кои се однесуваат на рецепцијата на Конески, а тоа е оваа статија на Науме Радичевски, Блаже Конески, македонскиот 19 век, која напоменав предходно, како и едно мое истражување на таа тема со огледувањата на Блаже Конески за македонската култура во 19 век како форма на символичното толкување на културата. Драги колеги, јас ви благодарам за вниманието, се надевам дека предавањето беше интересно. Ви посакувам пријатен ден и се најдобро, и се надевам секако дека ќе се видиме во Охрид на летната школа.
Поздрав и се најдобро.